Umarım doğdum. Чай от Господя. Благодаря. Работите цело утро. Морам да ги средам сметките од имот од масел. Господинот Музафер. Нека влезе. Добар ден, господинце Патриција. Добар ден, господи Денаде. Непријатно е што доаѓате кај мене дома. Господине Музафер, јас и по 10-ти пат ќе ви кажам дека меѓу нас нема да се случи никаква љубов. Ве молам повеќе да не доаѓате. Ви досадува со месеци. За утро и зутрина нека биде спремна кучијата. Замилуваме на имотот. Да, Господи.
Французските вестници повторно пишуваат за убиствата и за немоќта на нашата полиција. Еве што пишуваат. Полицијата и овој пат неуспешна против убиецот кој до сега има извршено повеќе убиства од освета. Поручникот Музафер, началник на полицијата, на местото на злосторството немоќен со месеци. Господине Мајар, француските вестници може да пишуваат што сакаат. Но вие самиот знаете добро дека јас имам работа со човек кој добро го познава теренот. Господине Музафер, со месеци го гоните од него ни трага. Дозволете, господине Мајар, но убеден сум дека постои човек кој го известува и го штити од нас. Проведи го! Музафер, ова е Балкан, а не Париз. Ти беше на служба во нашата амбасада во Париз 5 години. И што ти требаше да го предизвикуваш на двобојној француски поручник? Навредуваше. Само за да не избие скандал те префрли овде на Балканов. Музафер, овде не е Париз. Овде на Балканов не се пие чај. Овде на Балканот не се пие чај. Овде на Балканот не се пие чај. Овде на Балканот не се пие чај. Има уште една можност. Ако и таа не искористиш командата, ќе те деградира и ќе те прати за служба во Египет. Со овие златници, подкупи некој од неговите, тие ќе завршат работата. Половината ќе ги добиете сега, а половината по завршената работа. Колку време ќе го имам? Па... за еден месец. Може некој да ни порано. Ha, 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 ha.
Idemo pre mostov. Hajde brzo. Hajde. Lome ne. Продолжи. Se plaši. Ušte se plaši. Bonade, možete da odite. Andone, poštavu.